Уште еден смртен случај како последица од коронавирусот ги потресе велешани. Починатиот пациент е маж кој што подолго време беше на лекување на клиниките во Скопје, а воедно претставува и 15-тата жртва на тивкиот убиец. Инаку во текот на изминатото деноноќие има еден нов инфициран на територијата на Велес и Велешко, докажан во лабораторијата на МАНУ, но и еден оздравен пациент кој што се наоѓал на домашно лекување. Вкупно досега во Велес и Велешко инфицирани од COVID-19 се 289 сограѓанки и сограѓани. Од нив 257 оздравеле, 18 се активни. Од 17-те активни, 11 се наоѓаат на домашно лекување, шест се сместени на инфективното одделение во Општа болница Велес. Според проценката на Општинскиот штаб, состојбата на пандемијата во нашиот град е стабилна, меѓутоа целосно непредвидлива, при што посочуваат сите граѓани без исклучок да бидат максимално претпазливи. Инаку, Мој термин веќе започна со функционирање, како што известува локалната власт. Досега Општа болница Велес не се соочила со некои проблеми. Па директорот на болницата информираше дека сега имаат и нови протоколи, дека работат по тие протоколи, дека засега сѐ функционира добро.